The thing I love about our day seaweeding, which I've done Она што ми се допаѓа во нашето дневно пловење, што го правам уште од мало дете, е тоа што целата заедница се собира. We gotta feed. Мора да нахраниме 15 гладни усти кои ќе соберат прекрасна морска трева. Ова е одличен извор на енергија базирана на растение. We're gonna go down to Homer and catch a boat across the Ќе слеземе до Хомер и ќе фатиме брод преку заливот. Ќе собереме морска трева за цела година. Ionia is like a safe haven that we created 30 years ago. Ионија е како безбедно засолниште што го создадовме пред 30 години. Група од нас се собравме во движење наречено Макробиотици во Бостон. Имавме многу работи што не поврзуваа, да напредуваме и да преживееме во современиот свет каков што е. Така го создадовме ова мало село каде што можевме да јадеме едноставна храна и да бидеме вклучени во природата, како и да научиме како да се однесуваме полюбезно еден со друг, за да можеме навистина да ја најдеме потребната поддршка и да создадеме свет каде ќе ги растеме нашите деца. We had a dream of a rurally based village. Имавме сон за село, но сите бевме градски луѓе. Немавме идеја како да го направиме тоа. Немавме пари и ништо не ни одеше. Слушнавме дека има слободно земјиште во Алјаска, дека постои нешто што се вика Постојан фонд на Алјаска, мала исплата за секој маж, жена и дете еднаш годишно. Јас не, но некои од нас добија идеја да одиме на Алјаска и да се обидеме да се сместиме. И така дојдов по неколку години и се заљубив во местото. We found this land. It wasn't free, but it was $300 down. Ја најдовме оваа земја. Не беше бесплатна, но беше 300 долари месечно и можевме да го направиме тоа. Првата година земавме постојани средства, што беше повеќе пари отколку што некогаш сме виделе. Every day is different. I love the dream of a village. Секој ден е различен. Мислам дека животот во село е прекрасен начин да се живее на планетата. И се надевам дека Ионија може да биде мал пример за други експерименти, вакви проекти низ целата планета. Hold me like you'll never let me go. And it keeps me, yeah, it keeps me sane. И тоа ме одржува нормална, ме држи на вистинскиот пат, ме храни. Се додека е така, немам причина да размислувам за ништо друго. Никогаш.